Елена Лука групација е составена од модниот бренд Елена Лука Fashion, кој што функционира успешно 20 години. Елена Лука Home, тоа е нашиот одличен бренд кој што работи повеќе од 10 години, се занимава со инвестиции и изведба на современи апартмани, наши стамбени објекти. Воедно брендот Темел, кој што е наша градежна компанија, таа се занимава исклучиво со оператива, сите фази во градежништвото и таа не следи во делот на проектирањето и изведбата на нашите градежни материјали. Компанијата Лукарт, која што се занимава со одржување и управување со градежни објекти и се околу тоа, комплетна логистика на градежништвото и одржувањето. Воедно брендот fashionel.mk, тоа е познат, многу солиден моден портал, меѓутоа се занимава и со обработка на темите на архитектурата, така да сите го познавате, има многу следбеници и фолоуерси, така да сметам дека станува збор за еден успешен проект. Во делот на медиумите сме доста активни. И Елена Лука Текстил, да не ја заборавам, тоа е исто наша компанија која што се занимава со текстилно производство за странски инвеститори. Во наредниот период, во делот на градежништвото, одиме и понатаму со инвестициите кои што ги имаме. Сметаме дека Елена Лука добро го работи тоа, затоа што тоа е практично и наследување на семејната традиција, која што јас, ете, сум ја запознала, сум ја почнала заедно со мојот татко, тоа веќе сите го знаат. Модата Елена Лука, направивме регистрација на нова компанија во Дубаи, таа е под Елена Лука Дубаи и практично се позициониравме на тој пазар. Морам да кажам, на барање на луѓе кои што се од модата, сериозни авторитети во Дубаи, на нивна покана го направив и тој чекор, затоа што реално имав доста обврски, меѓутоа со една добра логистика и одличен тим направивме многу силен настап на тој пазар и сме забележани. Како што знаеме, за големи успеси навистина се потребни години, за да може да го направите брендот стабилен. Елена Лука со години прави резултати, меѓутоа, можеби најтешкиот дел бил да останете на врвот. За да бидеш лидер, не игра улога полот. Можеш да градиш кариера, меѓутоа, најбитно е да изградиш карактер. Доколку имаш уникатна идеја, како млада жена треба да поминеш во нејзина реализација, дури тогаш кога другите не веруваат во тоа што го зборуваш. Многу работа, многу дисциплина, визија, меѓутоа реално континуитет за да направите резултат. Трудете се да бидете финансиски независни. Тоа секогаш сум го зборувала, затоа што само тогаш ќе ја имате самодовербата и само тогаш ќе може да одите напред. Многу работа, многу работа и многу работа. Само тоа би кажала и им посакувам многу успех.